Па тоа е, кажав и на самиот концерт, како дете ја пеев, мојата мајка кога имала 11 години, ја, ете, си ја пееле фамилиарно, настанала на тој начин. И ние навистина толку години ја пеевме и кога се случи целата таа идеја да правам концерт, првично ја немав на памет дека треба таа песна. Буквално неколку дена пред концертот едноставно сама ми дојде идејата, можеби не е случајно што, можеби е, пак ќе кажам, висша сила што ми дојде таа идеја и реков, мислам дека заслужува таа песна, сепак е посветена за градот Скопје, за земјотресот. И навистина луѓето што го преживеале тоа знаат и се сочувствуваат со тие моменти, затоа се решив, затоа и кажав, ете, на Дамир му реков, буквално за два дена да го распише тој аранжман, кажав како сакам тоа да звучи. И мислам дека, ете, доловивме еден убав момент, што тоа е вистина дека се случило, ама, ете, на крајот пак победува надежта, победува идејата за подобро утре и затоа и така некако заврши целиот тој видео спот позади од Ново Скопје, од денес, повторно изградено. Тоа беше таа поента и мислам дека, ете, ја остварив, беше многу емотивно, стварно не можев да се соземам, беше многу емотивно, ама успеав некако да, ете, да соберам храброст и да ја отпеам таа песна.